Лебот чини 20 денари. Доматите се продаваат за 40 денари килограм, а цената на литар бензин е 61 денар. Но знае ли некој да ми каже колку чини слободата и каде може да се купи? Ефтина е или скапа? Се продава на големо или мало? Кои се оние кои ја продаваат за да знам кому да му кажам дајте ми 4,5 килограми убава и тазе слобода со неограничен рок на трајање? Навистина, колку чини слободата? Колку чини слободата, те прашувам тебе, земјо моја судена, недоволно разбудена, земјо сакана и омразена, од тугинци и нашинци газена, земјо отугена и обезлугена, подценета и преценета, лична китко овенета, со чудна руба променета, зајдена та неразденета. Колку чини слободата? Земјо на исцелители и гатачи, на бистри води матачи, земјо на безгласни гласачи, на гласни и мокни политичари, на новокомпонирани аналитичари, на сиромашни верници и богати попови, на гумени куршуми и водени топови. Колку чини слободата, земјо во која се умира на рати, водејки лажна и страстна љубов со банкомати, земјо моја влезена во вител, со најмногу пресни гробови по глава на жител, со деца кенисани по подрумови сиви, со мајки кои пијат антидепресиви, земјо во која царува лагата, а по сестрима ни е тагата. Земјо моја, знам колку страдања, крв и жртви чинеше твојата слобода, но колку чини слободата на твоите чеда, кои безнадежно живеат во очај и беда. Сакам да сум слободен како птица на небесата, сакам да сум слободен како риба во водата, па затоа те прашувам, колку чини слободата? Не барам кусур, и не фајте ми за кусур. Белки, неке ми го одземеш и она парче од слободата, ако те прашам, колку чини слободата?